Македонците со категорично не, не сакаат во Европската Унија преку францускиот предлог. Последната анкета на Институтот за политички истражувања покажува дека речиси три четвртини од Македонците и над половина од вкупниот број македонски граѓани не прифаќаат старт на преговорите по цена Македонија да го прифати она што во моментов е ставено на маса. Речиси 73 проценти Македонци и 56 проценти од вкупниот број граѓани се против старт на преговорите во ваква форма. Поддршка даваат само 15 проценти Македонци и речиси 29 од сите македонски граѓани. Само 16 проценти од етничките Македонци сметаат дека новиот француски предлог е модификуван и во него се внесени барањата на владата. Меѓу сите македонски граѓани овој процент расте, но и натаму едвај поминува една четвртина. Владата постојано се обидува да го прикаже предлогот како добар и поволен за иднината на Македонија, меѓутоа апсолутното мнозинство Македонци го одбиваат ваквото претставување. Речиси 68 проценти етнички Македонци и 52 проценти од вкупниот број на граѓани даваат поддршка на протестите. Против се околу 35 проценти, иако овој процент меѓу етничките Македонци е само нешто над 21. Анкетата на Институтот за политички истражувања е спроведена од 4 до 6 јули на примерок 1114 полнолетни испитаници на ниво на целата држава.